најголемото европско семејство на народни демохристијански партии во Европа, каде што членува и ВМРО ДПМНЕ, каде што членуваат и ЦДУ на Ангела Меркел, ЦСУ на Хорст Зехофер, републиканците на Франсуа Фион, а од Европската народна партија доаѓаат и председателот на Европската унија Доналд Туск и председателот на Европската комисија Жан-Клод Юнкер. Да ја проследиме пораката на председателот на ова најголемо европско семејство, господин Жозеф Дол. Draghi, Priatelli, Ott, Vemero, DPMNE, le 11 décembre. Les citoyens macédoniens sont appelés aux urnes pour des élections trop longtemps reportées. Je ne peux que me réjouir de cela. Beaucoup d'efforts et de sacrifices ont été faits sur la base de l'accord de Brigino pour permettre la tenue de ces élections. Il faut maintenant faire un dernier effort pour assurer qu'elles soient libres, justes, crédibles et pacifiques et pour que les résultats soient reconnus et respectés. Mais les élections ne sont pas une fin en soi. Elles ne sont qu'un début. Le début d'un nouveau chapitre pour votre pays. Vous avez maintenant une chance unique pour sortir de l'impasse, pour aller de l'avant, pour moderniser le pays et l'ancrer solidement dans son chemin d'intégration euro-atlantique. Vos concitoyens, les pays de la région, mais aussi l'Union européenne et la communauté internationale tout entière placent beaucoup d'espoir dans ces élections. Il faudra veiller à ne pas les décevoir et à ne pas trahir ces attentes. Si les électeurs vous font une fois de plus confiance le 11 décembre, et je suis sûr qu'ils le feront, une grande responsabilité vous attend, celle de mettre en œuvre rapidement et résolument les réformes nécessaires pour assurer à votre peuple un futur meilleur, un futur européen. Mes amis, vous avez déjà accompli beaucoup. Les indicateurs économiques le montrent et les institutions internationales reconnaissent les progrès faits sous le gouvernement VMRO-DPMNE de Nicolas Gruevski d'abord et Emil Dimitriv ensuite. Mais beaucoup reste encore à faire. Des réformes urgentes et vitales s'imposent. Il faut continuer à combattre le chômage, qui a baissé considérablement, mais reste encore trop élevé, surtout pour les jeunes. Il faut veiller à ce que la dette reste au niveau actuel dont vous pouvez être fiers. Surtout, il faut continuer à œuvrer inlassablement pour assurer l'état de droit, l'indépendance de la justice, la lutte contre la corruption, la transparence et la stabilité politique. C'est ça la clé. Sans cela, l'économie ne peut pas prospérer. Ce sont des conditions nécessaires pour continuer à attirer les investissements, pour préserver un climat favorable au développement des entreprises et donc à la création d'emplois pour assurer la prospérité et le développement du pays et, in fine, une meilleure qualité de vie pour vos concitoyens. Ces réformes sont aussi nécessaires pour continuer à avancer dans votre chemin européen. Le PPE a toujours soutenu les perspectives européennes de la Macédoine et des autres pays des Balkans occidentaux. Nous croyons fermement que le destin de ces pays est de nous rejoindre un jour. Et maintenant, la crise migratoire a montré aussi aux plus sceptiques combien vous êtes important pour l'Union européenne en tant que gardien des frontières européennes. C'est plus que jamais le moment de montrer que vous appartenez de droit à la grande famille européenne. Mes chers amis, un dernier mot sur les élections. Si la responsabilité des gagnants est de gouverner et de prendre des décisions, celle des perdants est d'assurer une opposition constructive au Parlement, et je souligne bien au Parlement. C'est là le siège même de la démocratie, et boycotter les élections ou les débats parlementaires, c'est inadmissible. VMRO DPMNE est notre partenaire depuis plus de 10 ans. Vous savez quelles sont les valeurs et les principes fondamentaux de notre famille politique et j'espère pouvoir compter sur vous pour les appliquer dans votre pays. Je suis donc heureux d'apporter mon soutien à toute l'équipe de VMRO DPME pour les élections du 11 décembre. Senaj dobro, Isos Rekia. Превод на видеопораката. Драги пријатели од ВМРО ДПМНЕ, македонските граѓани ќе учествуваат на изборите кои се очекуваа веќе долго време. Јас можам само да се радувам на овој настан
поради тоа што голем број напори и жртви беа направени во однос на договорот од Пржино за одржување на овие избори. Сега треба да се направи последен напор за да се обезбедат слободни, правични, веродостојни и мирни избори, за резултатите од овие избори да бидат и признаени и почитувани. Но изборите не се крај. Туку тие се само почеток. Почеток на едно ново поглавлje за вашата земја. Сега имате единствена можност да излезете од безизлезната ситуација и да продолжите напред, да ја модернизирате земјата и цврсто да ја поставите на патот кон евроатлантската интеграција. Вашите сограѓани, земјите од регионот, а исто така и од Европската Унија и целата меѓународна заедница ги положуваат своите надежи во овие избори. Треба да ги исполните овие очекувања, а не да ги разочарате. Доколку на 11 декември гласачите ја дадат својата доверба кон вас, кон ВМРО ДПМНЕ, а сигурен сум дека ќе го сторат тоа, тогаш вас ве чека голема одговорност. Одговорност брзо и решително да ги спроведете необходните реформи за да му обезбедите на вашиот народ подобра европска иднина. Пријатели, вие досега многу постигнавте. Тоа го покажуваат и економските показатели, а и од меѓународните институции го признаваат напредокот кој го постигнала владата на ВМРО ДПМНЕ, пред се на Никола Груевски, а потоа и на Емил Димитриев. Но остануваат и други работи кои допрва ќе треба да ги направите. Без одложување треба да се спроведат итни и основни реформи. Треба да продолжите да се борите со невработеноста, која значително се намали, но се уште останува доста висока, особено кај младите. Треба да се осигурате долгот да остане на ниво на кое што е сега и на кое може да се гордеете, и пред се да работите во обезбедување правна држава, независно судство, борба против корупцијата, транспарентност и политичка стабилност. Ова е клучот без кој економијата не би можела да напредува. Ова се необходните услови кои мора да се исполнат за да продолжите да ги привлекувате инвестициите, за да зачувате погодна клима за развој на предпријатијата, а со тоа и за отварање на нови работни места, за да се обезбеди просперитет и развој на земјата, како и подобар квалитет на животот за вашите сограѓани. Овие реформи се исто така необходни за да продолжите да чекорите по европскиот пат. Европската народна партија секогаш ја поддржувала европската перспектива на Македонија, како на другите земји од Западен Балкан. Ние цврсто веруваме дека судбината на овие земји е еден ден да ни се приклучат, а сега бегалската криза на скептиците им покажа колку се тие важни за Европската Унија како чувари на незините граници. Сега е вистинскиот момент да покажете дека со право припаѓате на големото европско семејство. Драги пријатели, ќе дадам уште еден коментар во однос на изборите. На победникот му останува одговорноста да владее и да носи одлуки, а на губитникот му останува одговорноста да представува конструктивна опозиција во собранието. И уште еднаш ќе нагласам во собранието, поради тоа што таму е седиштето на демократијата, а бойкотирањето на изборите или на политичките дебати е недозволиво во Европа. ВМРО ДПМНЕ повеќе од 10 години е наш партнер, а вие знаете кои се фундаменталните вредности и принципи на нашето политичко семејство. И се надевам дека можам да сметам на вас за вие нив да ги применувате во вашата земја. Навистина сум среќен што можам да ја дадам мојата поддршка на целиот тим на ВМРО ДПМНЕ за изборите кои ќе се одржат на 11 декември. Се најдобро и со среќа!